Good evening. Добро вечер. I'm glad that we are again together for this study that we will have in this evening. Мило ми е што се собравме вечерва заедно за ова проучување што ќе го имаме. Before starting to study the importance, the time and the place of the third of the three angels' messages. Пред да, значи, почнеме со проучувањето на важноста, времето и местото на тројната ангелска вест од Откровение 14 глава. I want to remind you the things that we have studies in the last studies that we have made. Би сакал да се подсетиме на проучувањата претходни. We have studied about the fact that the three angels from Revelation 14 will prepare a people for translation. Проучувавме за тоа дека трите ангели од Откровение 13 глава 14-та глава го подготвуваат Божиот народ за преобразба. We saw the fact that the latter rain and the loud cry are not events separated in time. Видовме дека позниот дожд и гласниот вик не се ни разделени временски. But they are coming in the same time, latter rain being the cause and the loud cry the effect. Видовме дека се истовремени настани, позниот дожд е причината, а гласниот вик е последицата. We also saw that Satan is trying to determine the people of God do not understand these messages. Исто така видовме дека ѓаволот се труди да оневозможи да Божиот народ ги разбере овие пораки. Because he knows that when the people of God will understand these messages, бидејќи знае дека кога Божиот народ ќе ги разбере овие пораки, will accept them and live according to them, ќе ги прифати и ќе живее според нив, his life shall end, shall have an end. На тој начин неговиот живот ќе се придвижи кон крајот. So he knows that if we understand the power and the work of the latter rain, значи тој знае дека ако ние разбереме силата и делото на работата на позниот дожд, if he knows that if we will ask for the latter rain, the presence of the Holy Spirit, и знаеме дека ако го побараме позниот дожд, односно присуството на Светиот Дух, God will answer to our prayers. Господ ќе одговори на нашите молитви. That's why he tries to force us do not understand these things. Па затоа се обидува да делува на нас да не ги разбереме овие нешта. He let us to study the word of God. Тој дозволува да ја проучуваме, да го проучуваме Божјото слово. He let us to study and to discuss about these subjects. Дозволува, значи, да разговараме околу овие теми. But he tried to produce a shadow over our minds. Меѓутоа се обидува да го затемни некого во нашиот ум, in order that we do not understand the full meaning of these messages. За да не го разбереме целосното значење на овие пораки. Also, he does not want that we know our past history. Исто така тој не сака да се сеќаваме и да ја знаеме нашата мината историја. He does not want to know how this church, the Seventh-day Adventist church, has started to exist. Не сака да знаеме како започнала адвентистичката црква со своето постоење. And he does not want to have in mind and in study the subject of the sanctuary. И не сака да се сеќаваме или да го проучуваме, проучуваме темата за светилиштето. That's why I want you to remember how this church began to exist. Затоа би сакал на кратко да ви прикажам како започна, значи, адвентното движење. The Seventh-day Adventist Church began its existence. Адвентистичката црква започна со своето постоење, continuing the Millerite experience. Како продолжеток на искуството на милеритите. Now, the verse with the most important message for Millerites was Daniel 4 with 14. 4, 14. 4, 4, excuse me, 8, 14. 8, 14.
Најважниот стих за милеритите, знаеме дека беше стихот од 8 глава Данило, 14 стих. Then shall the sanctuary be cleansed. Чи тогаш ќе се очисти светилиштето? And Miller considered the sanctuary to be the earth. Според Милер, светилиштето беше всушност земјата, значи земјата го претставуваше светилиштето. So Miller expected that on 22 October 1844 Jesus to come and to cleanse by fire the earth. Затоа милеритите очекуваа на 22 октомври 1844 година да Исус дојде на земјата и да ја прочисти земјата со оган. Because they believed the earth was the sanctuary that must to be cleansed. Затоа што тие веруваа дека земјата е светилиштето кое што треба да биде очистено. But that date passed away. Но знаеме тој датум замина. Nothing happened. Ништо не се случи тогаш. And those people who remained tried to understand why they were disappointed. И луѓето кои што сепак останаа се обидуваа да сватат зошто не сватија како што треба, значи зошто дојде до тоа разочарување. They understood that the sanctuary to be cleansed was not the earth but a real sanctuary in heaven. Подоцна разбраа дека земјата не е светилиштето, туку тоа е она вистинско светилиште кое што е на небесата. And they understood that prior to the second coming of Jesus, our sins must be blotted out. И исто така разбраа дека пред самото Христово доаѓање нашите греови мора да бидат очистени. So, while they were preaching the subject of the sanctuary, додека проповедаа на оваа тема за светилиштето, they also were preaching the three angel messages. Тие исто така ја проповедаа и троангелската вест. And now I want to enter with you in a study about the time, the importance and the place of the three angel messages. Затоа е сега ќе ве воведам во едно важно проучување за важноста, времето и местото на тројната вест. We are going in the first quote that we will read, Story of Redemption, page 356-357. Одиме на првиот цитат, првиот слайд, кој што ќе го прочитаме, кој гласи вака: Пророќството на првата ангелска вест, која е изнесено во Откровение 14, се исполнило со почетоците на адвентното движење од 1840 до 1844. И во Европа, и во Америка, луѓе од вера и молитва биле длабоко поттикнати, откако нивното внимание било насочено на пророќствата. И следејќи го вдахновениот запис, тие виделе убедлив доказ дека е близу крајот на се. Божиот дух им наложил на своите слуги да го објават предупредувањето. Тие надалеку и на широко ја однеле веста за вечното евангелие. Бојте се од Бога и подете му слава, зашто дојде часот на неговиот суд. So when did God send the first angel message? Значи, според овој цитат, кога Господ ја испратил првата ангелска вест? In what time? Во кој временски период? The first half of the 19th century. Yes, the first half, for sure. But in the first half was the second also, and the third. So we must be more exactly. Значи, мора малку попрецизни да бидеме со времето, затоа што тоа беше и втората и третата објавена, не само првата. We have the time there, 1840-1844. Значи, го имаме времето во самиот цитат од 1840 до 1844. So the first angel began to proclaim his message before even existed one Adventist. Значи, првиот ангел почнал да ја објавува својата вест пред воопшто да постоеше и првиот адвентист. The first message was preached during the Millerites movement. Значи, првата вест беше проповедана за време на Милеритовото движење. Because the first angel is speaking about the judgment and the sanctuary. Затоа што првиот ангел зборува за судот и за светилиштето. They believe that the sanctuary is the earth and the judgment will be upon the people from the earth at the second coming. Нели тие веруваа дека светилиштето представува земјата и дека судот ќе биде при
второто Христово доаѓање. But keep in mind only this. The first angel began to preach his message in 1840-1844. Но имате го ова на ум дека првиот ангел започна да проповеда во овој период, од 1840 до 44. We will read another passage. Ќе прочитаме сега уште еден цитат. Од тогаш нашата надеж во поглед на Христовото доаѓање беше сосредоточена на 1844 година. Тоа исто така беше и време за веста на вториот ангел, кој во пророќството е прикажан како лета среде небото, викајки: «Падна, падна големиот Вавилон». Ова вест за прв пат Божите слуги ја објавија летото 1844 година и како резултат на тоа многу луѓе ги напуштија отпаднатите цркви. Во врска со оваа вест се слушна и помокниот вик, види Матеј 25.1-13, ете го младоженецот каде доаѓа, излезете му во пресет. Веста беше објавена во сите делови на оваа земја, а овој вик разбуди јадници. Тоа незадржливо се ширише од град во град, од село во село и до најодалечените населби, допирајќи така не само до учените и талентираните, туку исто така и до неуките и скромните. So we have the first angel proclaiming the gospel in the words "Fear God and give him glory, for the hour of his judgment has come." Значи го имаме првиот ангел кој што го изнесува евангелието во зборовите бојте се од Бога, зашто дојде часот на неговиот суд. And the people began to prepare for the judgment. И луѓето започнале да се подготвуваат за судот. What do you understand through preparation? Што подразбирате под подготовка? How do you imagine that those people were preparing for the judgment? Како си замислувате како тие луѓе се подготвувале за часот на судот? They are live their lives in the church in a routine. They are living the church as a routine. Дали тие во црквата го живеа својот црквен живот како еден вид на рутина? They were coming to the church reluctantly. Дали доаѓа онака неволно во црква? They were working without any sense of life in them. Дали онака безживотно работеа? They were doing the things because let's do this because we must do this. Дали ги работеа нештата затоа што беа присилени да ги прават? Or it was something real. Или пак тоа беше нешто од навистина вистинито. Something that was calling them to act immediately. Нешто што ги тераше да делуваат веднаш. With power. Со сила. With courage. Со храброст. And for them was no time to stay. И за нив едноставно немаше време за да се опуштат. No time to be idle. Немаше време значи да бидат ете така неактивни. How do you imagine that Millerite movement was working in that time? Што мислите како делуваше, како се одвиваше тоа движење на Милер во тоа време? A passive life or an active life? Дали тоа беше еден пасивен живот на вера или активен верски живот? Why am asking you this? Зошто ја прашувам се тоа? Because every man and woman who read the first angel message, затоа што секој маж и жена кои што ги прочитаат, ги читаат, ја читаат the first angel message. First, yes. Значи ја чита првата ангелска вест. We'll have a sense of urgency. Значи ќе има чувство на ургентност, на итност. Who calls him to action. Значи таа вест го повикува на акција, на делување. And to prepare for judgment. И на подготовка за судот. It is not time now to lose our time with something else. We must prepare for the judgment. Значи, не е време да сега си го губиме времето за било што друго. Туку треба да се подготвиме за судот. Satan is trying to determine Adventists to think. Сатаната се обидува да ги натера адвентистите да мислат. Oh, the judgment is now for the death. Да мислат во
Вој правес дека еве, па судот сега нали за мртвите. Yes, yes, there will be a time when the judgment will pass from the dead to the living. Да, нели ќе има време кога судот ќе премине од мртвите во кај живите, но but that time it is not now. Но тоа време не е сега. And with this philosophy in mind, и со една ваква филозофија во умот, со една ваква сваќање, we are not preparing for the judgment. Ние не се подготвуваме за судот. You agree? Дали се служувате со ова? But I want you to know that everybody who reads the words of the Bible, но би сакал да знаете дека секој онај кој што ги чита зборовите во Библијата, it's reading, and I invite you to open the Bible in Revelation chapter 14. Е, што чита, а ќе отвориме сега во Откровение 14 глава. And look at verse 7, what the angel is saying. И да го прочитаме седмиот стих, што вели овде ангелот. Откровение 14.7. Изборуваше со силен глас, бојте се од Бога и подете му слава, зашто дојде часот на неговиот суд и поклонете му се на оној кој го создал небото и земјата, морето и водните извори. Now when we read these words, what do we understand? Што разбираме кога ги читаме овие зборови? That the judgment will come, дека судот ќе дојде некојаш, нели во иднина, or that the judgment has come, или пак дека судот веќе е дојден, започнат. Is come. Значи веќе е дојден. That means that we as Adventists should not wonder about a moment in time when the judgment will pass from the death to the living. Затоа некои адвентисти не треба да се прашуваме за некое време, некој период кога судот ќе премине од мртвите на живите. Waiting for that time to prepare us for the coming and translation. Чекајќи на некое тоа на такво идно време кое што ете ќе ме натера да се подготвиме да за нали преобразба. Everybody who is reading the Bible is reading that the hour of his judgment is come. Значи секој кој што ја чита Библијата и поготово овој стих сваќа дека судот е веќе дојден. So now is the hour of judgment. Сега е часот на судот. Now is the moment for our preparation. Сега е времето за нашата подготовка. If the judgment will start after 2 days. Кога да речеме еве судот би почнал после 2 дена. And I will die tomorrow. А јас ќе се случи да умрам утре. When was the judgment for me? Тогаш кога се случил судот за мене? You understand? Дали разбираме? The judgment is now. Чи судот е сега? Now is the time for preparation for the judgment. Сега е времето за подготовка за судот. Now is the time to prepare ourselves to meet with the Lord. Сега е времето да се подготвиме за нашата средба со Господа. How many of you would be glad to meet Jesus as they are now? На колкумина од вас би им било мило да се сретнат со Христа како што е, како што се сте сега во таа состојба. And to go in heaven as they are now. И да отидете на небо какви што сте. You understand? Дали разбираме? We must know that the first angel messages, мора да знаеме дека првата ангелска вест, preached first in 1840-1844, која беше проповедана за прв пат од 1840 до 44-та, is calling us to prepare for the judgment. Не повикува да се подготвиме за судот. The second one, втората вест, preached first in the summer of 1844, која што за прв пат беше проповедана летото 1844-та, is calling us to let Babylon and leave from it. Значи, не повикува на тоа да излеземе од Вавилон. If you are looking what Ellen White is saying, ако погледаме што вели Елен Вајт овде, in regard to the preaching of this message, the second angel, во врска со проповедањето на веста на вториот ангел, she said, таа вели, as a result, many left the fallen churches.
Како резултат на тоа, многу луѓе ги напуштија паднатите цркви. What does she mean when she said that they left the churches which were fallen? Што мисли Елен Вајт со тоа дека ги напуштиле црквите кои што отпаднале? It's about buildings. Дали е станал збор за напуштање на згради? Teaching. Thank you. Teaching. Ви благодарам, да. Наука, учење. The wine. Yeah. It's about teaching. It's not about a structure. Станува збор значи за напуштање на наука, на учење, а не на структура. It's not about an organization. Не организација. It's about the teaching. Туку станува збор за учење. A creed. Ва кредо. Now, when the second angel message was heard, кога беше слушната втората ангелска вест, the people who were preparing for the judgment, луѓето кои што се подготвуваа за судот, understood that they cannot stay in those teaching which were from Babylon. Разбраа дека не можат да останат во таквите учења кои што беа од производ на Вавилон. And they go together with others to study the Bible and pray together. Излегле таму и тргнале заедно со останатите да заедно ја проучуваат Библијата и заедно се молат. Now, we are going to the next passage. Одиме на следниот цитат. You remember that in the last one, Ellen White was speaking about the groom that is coming to the wedding. Во претходниот, нели, се кјаваме дека Елен Вајт кажуваше за младоженецот, кој што доаѓа на венчавката. The message of the midnight cry was in connection with the second angel. Пораката на полнокниот вик беше поврзана со веста на вториот ангел. Now, let's look at this passage. Да го погледнеме сега овој цитат од Рани Списи. Додека се молев пред семениот олтар, врз мене се сим на Светиот Дух, и ми се чинеше дека се повеќе се искачувам далеку над овој темен свет. Погледнав околу себе, не би ли ги видела адветниот народ, ли го видела адветниот народ во светот. Но не можев да го најдам. Тогаш еден глас ми рече: погледни уште еднаш. Погледни малку погоре. Ги подигнав очите и видов една права и тесна патека која се протегаше високо над овој свет. По таа патека патуваше адвентниот народ кон светиот град, кој се наоѓа дури на крајот од патеката. Од самиот почеток на патеката ги следеше блескава светлина, за која ангелот ми рече дека го представува полнокниот вик. So, you understand? She had a vision. Значи, Елен Вајт овде опишува a vizija in which she saw the advent people going to heaven. Каде што го видела адвентниот народ како се движи, како оди кон небото? Traveling on a path. Патувајќи по еден пат. Tell me what was behind them lighting their path. Кажете ми што се наоѓало позади нив кое што го осветлувало нивниот пат. The midnight cry. The angel said that was the midnight cry. Ангелот овде вели дека тоа бил полнокниот вик. So, those words from the parable of Jesus, from the ten virgins, значи оние зборови што Исус ги употребува во параболата за 10-те девици, behold, the bridegroom comes, еве го младоженецот доаѓа, go ye out to meet him, одете да се сретнете со него, одете му во пресред, was a light that was to light the path of the advent people. Тоа е таа светлина која што требало да го осветли патот на адвентниот народ. So always we must have in mind that we would see Jesus, we shall see Jesus. Секогаш треба да имаме на ум дека ќе го видиме Исуса. And if we want to see Jesus, we must prepare for the meeting with him. И ако сакаме да го видиме, тогаш треба да се подготвиме за средбата со него. Now, we go to the next two passages, two quotes. Одиме на следните два цитата, исто од Рани Списи.
Оние кои ја отфрлија првата вест, не можеа да имаат полза од втората. Ниту пак тие ползуваа од повлекниот вик, кој требаше да ги подготви, за да преку вера влезат со Исуса во најсветото место на небесното светилиште. Тоа е првиот и вториот. Оваа вест изгледаше како да е додаток на третата вест, соединувајќи се со неа, како што повлекниот вик се соедини со втората ангелска вест во 1844 година. Now pay attention to these words. Обрнете внимание на овие зборови. The midnight cry, полнокниот вик, was given in order to prepare people to enter with Jesus in the Holy of Holies. Беше даден за да ги подготви луѓето да влезат заедно со Исуса во најсветиот дел од небесното светилиште. Those who rejected the first and the second angel messages, оние кои што ги отфрлиле првата и втората ангелска вест, did not understood the third one. Не ја разбрале третата вест. So you understand? Дали разбирате? Those who did not understood the message about judgment, sanctuary, preparation, the meeting with the groom. Значи, оние кои што не ја разбрале пораката за судот, за светилиштето, за средбата со младоженецот, could not saw any light in the third angel message. Any light. Чи не можеле да видат никаква светлина, да приметат никаква светлина во третата ангелска вест. Now, we are going to the third angel message. Одиме сега да ја разгледаме третата ангелска вест. To find the moment in which he began to preach. Да го пронајдеме времето, моментот кога таа почнала да се проповеда. Кога Христовата служба заврши во светото место и тој премина во најсветиот дел, стоеки пред ковчегот, кој го содржеше Божиот закон, тој испрати друг моќен ангел на светот да му ја донесе третата вест. Пергамент беше поставен во раката на ангелот и тој се спушти до земјата со сила и величество, објавувајќи страшно предупредување со најужасна закана која што некојаш му се има дадено на човекот. So when the third angel began to preach for the first time? Значи, што гледаме овде, кога почнало за прв пат да се проповеда третата ангелска вест? When Jesus will finish his service. Yes. When Jesus was finished his service in the holy and moved to the holy of holiest. Значи кога Исус ќе заврши службата во првиот дел од светилиштето и ќе влезе во светињата на светињите, во најсветото место. God sent a third angel with a third message to the world. Тогаш Господ, значи испраќа трета вест преку третиот ангел до светот. Now I want you to look this to this image that you will have here. Би сакал да ја погледнете оваа слика овде. So, we have the first angel message in 1844. Чи ја имаме овде првата ангелска вест, 1840 до 44. We have the second one in the summer of 1844. Ја имаме втората ангелска вест, која нели започна да се проповеда во летото 1844. And we have the third in the autumn of 1844. И третата ангелска вест, есента 1844. What's next? Што е следно после ова? What is the next event that the Bible prophecy was presenting to us? Што е следниот настан што ни го презентира библиското пророштво? So the first angel is coming as preaching. Чи доаѓа првиот ангел? И проповеда. The second one is coming near him and preach together with the first. Доаѓа вториот и заедно со првиот проповедаат. The third one is coming near the first two and preach with them. Доаѓа и третиот заедно со овие први два заедно проповедаат. And we know that the first, the second and the third message. И знаеме дека првата, втората и третата вест are given to prepare a people for translation. Се дадени за да се подготви народот за преобразба.
So, after the first is coming, and then the second, and then the third, what's next? Значи, откако ќе дојде првиот, па вториот, па третиот, што е следното? The fourth. Okay, the fourth, but please tell me in different words. You have a Добро, it's четвртиот, a да, тоа е четвртиот ангел, но кажете ми го ова со поинакви изборови. But the letter rain. The letter rain and the Познат дожд и the loud cry. Гласниот вик. Now, we are waiting for the loud cry and the letter rain to be in the future. Ние го гледаме, очекуваме последниот дожд и гласниот вик да се случат некојаш во иднина. And indeed, will be in the future. И да, на вистина ќе се случат во иднина. But, но did God intended to be a so long period of time between the third and the fourth angel? Дали Бог имал намера да има голем период растојание меѓу третата и веста на четвртиот ангел? And if not, what happened? Ако немал таква намера, тоа што се случило во меѓувреме? Now, we are passing to study this subject. Продолжуваме сега со проучувањето. This section is entitled The Message of the True Witness. Овој дел е со наслов Пораката на вистинитиот сведок. The third angel's message and the second coming dilemma. Третата ангелска вест и дилемата околу второто доаѓање. And we start studying looking to a quote. Ќе почнеме овој дел разгледувајќи еден цитат во Рани Списи. Because I want you to understand the work of the third angel. Затоа што сакам да разберете работата, делото на третиот ангел. Now tell me, have you heard that the wheat and tares must be let together till Jesus will come? Сте слушнале, нели, дека житото и каколот треба да останат заедно додека не дојде Исус? Have you heard this till now? Сте го слушнале тоа? And you are agree with this? И дали се сложувате со ова? Yeah. If you are looking in the Bible, ако погледнете во Библијата, the tares and the wheat are on a field. Како во ти житото, нели, се наоѓаат на едно поле. Agree. Се служуваме, нели? And the field, Jesus said, it is... И што вели Исус за полето? Што представува полето? The world. The world! Светот. Not the church. Не црквата, туку светот. Now, if we want to take that parable and apply it to the church, we must do it wisely. И ако сега сакаме оваа парабола да ја земеме од тоа што се однесува на светот, да ја примениме за во црквата, тоа што треба да го направиме многу мудро. Because Jesus did not apply it to the church, but to the world. Затоа што Исус не ја употребил, не ја насочил на црквата, туку на светот. Now, let's go to this quote and read it. Да го прочитаме сега овој цитат. Тогаш го видов третиот ангел, мојот ангел, придружник, рече: Страшно е неговото дело, ужасна е неговата мисија. Тој е ангелот кој што ќе ја одвои пченицата од каколот и ќе ја запечати, или ќе ја врзе за небесната житница. Тоа треба да ги обземе сите мисли, целото внимание. So, the angel which is sent to separate is the third angel message. Значи ангелот кој што е пратен за да раздели, тоа е веста на третиот ангел, всушност. What he is doing? Што прави тој? Select the wheat from tares. Значи го селектира на една страна житото, на друга страна какво? Tell me to separate the wheat from tares or the tares from wheat. Да кажете ми за да го одделите каколот од житото.
is this division? Дали ова поделба implies suffering? Дали ова вклучува и страдање? Yes. Why does God send an angel to create division? Зошто Господ праќа ангел за да предизвика поделба? Since when God is the author of division? Од кога тоа Бог предизвикува поделби? From Christ, from the beginning. Pay attention. Christ never produced division between the holy ones. Внимавате дека Исус никогаш не предизвикува поделби меѓу светите. But between wheat and tares. Туку помеѓу житото и каколот. Now. Е сега. Where he will separate the wheat from the tares? In the church or outside the church? Каде ќе ги раздели, ќе ги раздели каколот и житото? Дали во црквата или надвор од црквата? Outside. Outside. So, надвор, значи. We have a field. Значи имаме поле. A world. Тоа е светот. In which God is separating the wheat or the tares from the wheat. Во кое што поле, во кое што свет, Господ ги го делува каколот од житото. And is using for this a message, a third angel message. А за да го оствари тоа, ја користи третата ангелска вест. Who represent the church, who represents a church, the third angel message, represent the church, who give the message. А третиот ангел кој што ја представува црквата која што ја дава веста, while they are wheat and tares. Додека во неа има и жито и како. You understand? Дали разбираме? This cannot be. Ова не може да биде. So in order to separate the wheat from the tares in the world, значи со цел да ги подели житото, раздели житото од како во светот, God must separate the tares from the wheat in the church. Господ треба да ги раздели житото и како во црквата. Најнапред. That means that in the church will be division. Тоа значи дека во црквата ќе има поделби. Tell me, which is the main study that you had these 3 months? Кажете ми кој беше главната тема на која што проучувате овие 3 месеци? Која е темата? Unity. Единство. You have studied about unity in the time when God wants to create division. Why? Проучуваме за единство во време кога Господ сака да раздели. Зошто е тоа? Let's study division. Ајде да проучуваме за поделби. Because division will create the real unity. Затоа што тие поделби ќе предизвикаат вистинско единство. Because Ellen White is saying so. Затоа што така вели Ellen White. Unity is the sure result of Christian perfection. Единството е сигурен резултат на христијанското совршенство. And the third angel message is sent to create perfection in the saints in the church. А третата ангелска вест е пратена токму заради тоа, за да произведе совршенство меѓу светиите во црквата. So when this message of this angel is received, значи кога оваа вест од овој ангел ќе биде примена, he will divide us. Тој ќе не раздели. But in the same time will unite those who are lords. Но во исто време ќе ги соедини оние кои што се господови. We are going to the next quote. Одиме на следниот цитат. Израелскиот дом се просејува, како што житото се просејува низ сито. Племенот мора да биде отстранет. И ќе биде потребна внимателна работа за да се оддели плевелот од зрната жито. Божјото прецизно око може да го забележи и најмалото парче плевел,
Но нема да дозволи и најмалото зрно жито да падне на земјата. We read this quote before. Овој цитат, ако се сеќавате, и претходно го читавме, дали беше првата вечер. So God is looking in the church. Значи Господ гледа на црквата. And is shifting the people. И ги просејува луѓето. The smallest particle, the smallest particle of chaff. Значи најмалото парче на плевел. He will detect. Ќе го забележи. And in the same time, he will be very careful that at the ground do not fall at least one kernel of grain. Но во исто време нема да дозволи најмало зрно на жито да падне на земјата. So God is shifting the church. Чи Господ ја просејува црквата? We are not called to shift the church. Ние не сме тие кои што сме повикани да ја просејуваме црквата. Now the question arises. И сега се пријавува едно прашање овде. How God is shifting the church? Како Господ го прави тоа просењување? What do you think? Што мислите? Before reading. Пред да прочитаме како, што мислите вие како го прави тоа Господ? If you were God, ако вие би биле Бог, what you will do to shift the church? Што би направиле за да ја просејете црквата? Send a message to the Laodicea. You are sure? Сигурни сте? You have heard about the shepherds, right? А сте слушале за Davidians? Davidian shepherds, да. They say that Ezekiel 9 will be literally fulfilled in the church and God will. Чи според нив ти веруваат дека Езекијел 9-та глава буквално ќе се исполни и дека Господ ќе сече глави. You understand? If we were God, we won't send to them the message of the true witness. Кога ние би биле на местото на Бог, ние сигурно не би ја испратиле веста на вистинитиот сведок. We would look to the people. Ќе погледнеме на луѓето. And that we see everyone that is not like us. И кога ќе ги забележиме оние сите оние кои што не се како нас. That must be shifted. Тоа сето треба да биде збришано, значи просејано. That's why this process is made by God. Токму затоа овој процес го врши Бог. Let's see how. Ајде да видиме сега како го прави тоа. The quote from yes, two quotes you will read. So, this and this one after. The next one, okay. Yeah. Првиот цитат од прво сведоштво. На 20 ноември 1857 година покажано ми е како во Божиот народ доаѓа до големо и силно решетање. Видов некои кои со силна вера и постојана молитва, сериозно и со страв се борат со Бога. Нивните лица беа бледи и на нив се гледаше длабоко неспокојство и загриженост. Израз на нивната тешка внатрешна борба. Но и голема одлучност и сериозност додека од челата им капат крупни капки пот, понекогаш светлина ги осветлува нивните лица, што се знаци на Божјето одобрување, а потоа повторно ги обзема истиот израз на свечена сериозност и загриженост. Мнозина, како што ми е покажано, воопшто не учествуваат во таа борба и сериозна молитва. Тие изгледаат потполно рамнодушни и безгрижни. Воопшто не се спротиставуваат на темнината што ги обвива и потполно се потонати во густиот мрак. Ангелите чувар ги напуштаат таквите и одат да им помогнат на оние што сесрдно се молат. Видов како Божите ангели брзаат да им помогнат на оние што со сите сили се борат да се спротистават на злите ангели и настојуваат да добијат помош со истрајна молитва повикувајќи го Бога. Оние пак што не вложуваат никакви напори за да добијат помош од Бога, ангелите ги напуштаат и повеќе не ги видов. Одиме на следниот цитат. Прашав што представувала решетање, ми беше кажано дека тоа го предизвикал верниот сведок,
со своето директно сведоќство што го упатил до Лаодикејската црква. Ова сведоќство ќе влијае на срцата на оние што ќе го прифатат и тие ќе постават пред себе висока цел и ќе ја објавуваат директната вистина. Некои нема да го прифатат ова директно сведоќство, туку ќе го отфрлат сметајќи дека не се однесува на нив. Ќе станат против него и тоа ќе доведе до решетање меѓу Божиот народ. Покажано ми е дека сведоќството на верниот сведок слабо се прифаќа. Ова свечено и сериозно сведоќство, од кое зависи судбината на црквата, многу малку се цени, но не е потпуно отфрлено. Ова сведоќство мора да предизвика длабоко кајање и секоја душа која навистина ќе го прими, ќе го послуша неговиот совет, ќе се исчисти од своите гревови. So God is shaking his church. Значи Господ ја решета својата црква. And Ellen White is saying is seeing two groups. Елен Вајт гледа две групи. One who is interested in faith, in repentance, in asking for the presence of the Lord. Едната која што се интересира за верата, за покаяние, за присуството Божие. The other one were careless. А другата група кои што се едноставно безгрижни. Now, what means careless and how you would describe this group which is careless? Што значи да бидеш безгрижен и како би ја опишале оваа група која што е безгрижна? They are not praying. Тие не се молат. They are not reading the Bible. Не ја читаат Библијата. They are not preaching. Не проповедаат. They are not going to evangelize the people. Не одат да ги евангелизираат луѓето, да сведочат. How do you imagine a careless group? Како ја замислувате една безгрижна група? Како изгледа таа? Is what I said describing them? They are not praying, they are not preaching, they are not reading the Bible. Дали ја замислувате онака како што јас ја опишав? Дека не се молат, дека не проучуваат. Like the Laodicea is described. So, we must know one thing. They are praying. Чи мора да знаеме едно нешто, тие се молат. They are studying the Bible. Ја проучуваат Библијата. They are fighting for the unity of the church. Се борат за единство во црквата. They are preparing missionaries and work missionary work. Подготвуваат мисионери или работат мисионска работа. When we are looking to the exterior facts, you cannot see a difference. Кога ќе ги видите надворешните факти, нема да препознаете разлика меѓу двете групи. But when you look in detail, меѓутоа кога детално ќе погледнете, to the worship for example, да речеме to the worship, да речеме во видот на службата, you can see that a group is worshiping in spirit and in truth. Ќе видиме дека едната група му служи на Бога во вистина и во дух. The other ones as the Babylonians are doing. А другите му служат на Бога, меѓутоа онака како што тоа го прават вавилонците. One of them have a correct form of music, the other one no. What kind of music? What kind of music? The correct form of music, the good music. The other one worldly music. Correct form, okay. Yeah. Значи едната група употребува соодветна музика како што треба, а другата нешто поинаква музика. Some of them have the gospel. Едните го имаат евангелието. The other one a false gospel. А другите проповедуваат лажно евангелие. Some of them have godliness. Едните имаат побожност. The others a form of godliness. Другите имаат форма на побожност. So it will be very difficult to distinguish these groups. Значи доста е тешко да се разголетнат овие две групи. And for God to distinguish between them, to separate them,
А за да Господ ги раздели, за да ги is easy. За него е тоа лесно да ги разграничи. He sends a message. Тој праќа порака, вест. The message of the true witness. Тоа е веста на верниот или вистинитиот сведок. And the people will choose to obey this message, to receive it, or will fight against it. И луѓето или ќе одлучат да ја прифатат таа вест, или пак ќе се борат против неа, ќе ја отфрлаат. Please look in red, first passage in red that you have there, that the shaking it would be caused by the straight testimony called forth by the counsel of the true witness to Laodicea. Погледнете го оној прв дел од цитатот што е во црвено, каде што се вели дека решетањето ќе го предизвика верниот сведок со своето директно сведоќство што го упатува до Лаодикејската црква. Some when we'll hear this will receive the message. Некои кои што ќе го слушнат ова ќе ја прифатат пораката, веста, но другите не. Those who won't receive this message, оние кои што нема да ја прифатат веста, will raise up against it. Ќе се подигнат против неа. And this will cause a shaking in the church. И тоа ќе предизвика решетање во самата црква. Now you understand who creates division? Сега дали разбираме кој ја предизвикува таа поделба? It's not God. Тоа не е Бог. It's Satan. Туку Сатаната. God is sending a message in the church that church must be united in this message. Че Господ праќа порака до црквата за да црквата се обедини околу таа порака. Is the message of the true witness to Laodicea. Тоа е пораката на вистинитиот сведок до Лаодикеа. But in the church some will receive the message and some not. Но во црквата некои ќе ја прифатат таа порака, другите не. When those who do not receive the message see that the other ones have received it and live in accordance with it. Кога оние кои што не ја прифатиле веста ќе ги видат останатите кои што ја прифатиле и живеат според неа, they will raise against the message. Тие ќе се подигнат против пораката. And this will cause a division in the church, a shaking. И тоа ќе предизвика подел, односно решетање во црквата. Now, look at the third words in red. Сега да ги погледнеме оние последните, третите поред зборови во црвено. The testimony of the true witness. Кај што се вели дека сведоштото на верниот сведок is the message or is the testimony е сведоштво upon which the destiny of the church hangs. Од која зависи судбината на црквата. So the destiny of this church. Значи судбината на оваа црква is not in the person which are here. Не е во самите луѓе кои што се овде, во дел од црквата. But it is in the acceptance of the message sent by Jesus to Laodiceans. Туку судбината зависи од пораката која што Исус ја праќа до Лаодикеја. We are always thinking. Секогаш мислиме. If we will have this committee, we will do the work. Секогаш се мислиме дека е сега кога ќе седнеме на следниот црковен одбор и се ќе решиме. If we will do this and that, we will finish the work. Ако направиме вака или онака, ќе го завршиме делото. But won't be so. Меѓутоа нема да биде така. We must receive the message of Jesus and I want to read it. Мора да примиме веста што доаѓа од Христа и сега би сакал да ви прочитам. From the Bible. Од Библијата. Revelation chapter 3. Откровение е трета глава. We won't read everything. Нема да прочитаме се од овде. You can read it at home starting with verse 14 till 22. Самите да читате дома и добро се овие стикови познати од 14 стих до 22. We will read only verse 18. А ние ќе прочитаме само 18-тиот стих.
Значи 3:18 откровение. Те советувам да купиш од мене злато, пречистено во оган, за да се збогатиш, и бели облеки, за да се облечеш, и да не се појави срамотата на твојата голота, и очна маст, за да ги намачкаш своите очи, за да гледаш. One thing from three we will study. There are three things that we are counseled to buy. Советувани сме да купиме овде три нешта, а ние ќе прочуваме заедно од тие три. Gold. Трите нешта се златото. The second one is. Второто што е? Yes, and the third. Бела облека, и третото? Tell me. What gold means? Што значи златото? What gold means? Faith that works by love. Our faith. Faith. From where do you know? Од каде го знае тоа? Consider that I am not an Adventist. And you are presenting to me the Advent message. Замислете си дека јас не сум адвентист, а вие сакате да ми ја проповедате ангелската вест. Тоеш, како ќе ми докажете дека... And you are telling me that I should receive these three things, and you tell me that gold is faith. Ми велите дека треба да ги примам овие три нешта, и ми велите дека златото го ја представува верата. And I ask you, from where do you know? И ве прашувам, од каде знаете за ова? Јани? The preacher told me. The pastor told me. Yes, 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 but this is not a good argument for me. Но тоа не е добар аргумент за мене. I need to show me what God says. Сакам да видам што вели Бог за тоа. Because I don't want to jump from a church in another church and do nothing with this. И не би сакал, затоа што не сакам да одам од една во друга црква и ништо од тоа. I don't want to remain as I am now. Не сакам да останам онаков каков што сум сега. So from where do you know that gold is faith? Така да, од каде знаете дека златото го ја представува верата? I hope I challenge you to study. Се надевам дека ве предизвикувам да проучувате. Have I done it? Have I? Have I done it? Дали ве предизвикав со ова? We won't study this subject. Да земете и да проучувате. Нема да проучувате за ова. Но дали ви дадов доволен предизвик за да проучувате за ова? Because I ask you, I will give you the answer to this, but not to the others two. Ке ви го дадам одговорот на ова, меѓутоа не за другите две. Open the Bible in 1 Peter chapter 1. Отворете ги своите Библии во 1 Петрово послание, прва глава. And read please verse 7. И прочитајте го 7-миот стих од 1 Петрово прва глава. 7-миот стих. Еве како гласи стихот. Та вредноста на вашата вера, која е поскапоцена од пропадливо злато, кое се испитува во оган, да се покаже за пофалба, слава и чест при откровението на Исуса Христа. Tell me, Peter is comparing what with what? Што споредува овде Петар? Што со што? Faith with gold. From верата и златото ги споредува. From here we understand that when the Bible in prophecy is speaking about gold, is speaking about faith. Од овде разбираме дека кога Библијата во пророштвата зборува за златото, тоа зборува за вера. So one thing that we are missing is faith. Значи едно нешто што ни недостига е вера. Let's read the next quote. Да го прочитаме сега следниот цитат. Okay. Божјата намера во давањето на третата ангелска вест на светот е за да подготви луѓе кои ќе му останат верни за време на истражниот суд. Заради таа намера ние основавме и одржуваме печатници, училишта, санаториуми, ресторани, соби за третмани и фабрики за храна. Нашата цел во напредувањето на секоја линија од нашата работа е токму заради тоа. Now,
it's challenging enough or is presenting enough our mission? Дали овој цитат доволно јасно ја представува нашата мисија? If we have a publishing house or if we publish something, ако имаме издавачка куќа, ако имаме печатници, ако печатаме нешто, издаваме нешто. This publishing work must have in the center of its work the third angel message. Ова издавачка дејност треба се фокусира во центарот да има третата ангелска вест. If we are opening a restaurant, ако отвараме, наречеме ресторант, the same purpose must have. Треба да има истата цел. Not to make money. Не за да заработиме пари преку ресторанот. But to preach the gospel. Туку да го проповедаме евангелието. If we are making schools, ако отвараме училишта, the same purpose they must have. Истата намера треба да има, истата цел. Everything what we do as Adventist, се што правиме како адвентисти, must focus in the third angel message. Треба да се фокусира на третата ангелска вест. Why? Зошто е тоа така? Let's see something. Да видиме нешто на следниот слайд. The true witness message to Laodicea, пораката на верниот сведок до Лаодикеа, and the third angel message, и третата ангелска порака, both of them, и двете овие пораки, select the wheat from the tares, agree? Го одвојуваат житото од кахолот. Дали се служуваме со ова? Како што нели веќе видовме? Both of them are preparing the faithful for the heavenly garner. Agree? И двете пораки ги подготвуваат верните за небото, за небесната житница. Both create a shaking in the church. И двете пораки предизвикуваат решетање во црквата. And the destiny of the church depends on them. И судбината на црквата зависи од нив. That's why to understand very well this subject, it's important for us. Затоа е многу важно да ги разбереме многу добро овие ова тема да разбереме. It's not about some information, some knowledge. Не станува збор само за информација или знаење, but to have these messages, the one from for Laodicea and the other one which we named the third one, angel message. Едната која што е пораката до Лаодикеа и другата која што нарекуваме трета ангелска вест, clearly understood in all what they contains. Треба јасно да разбереме што се тие содржат. Why? Зошто? Because in the time in which Ellen White was living, бидејќи во времето во кое што живееше Елен Вајт, she said something about this message, the third angel one. Та имаше кажано нешто во врска со ова вест, со третата ангелска вест. Еве што вели. Мораме да го истражуваме писмото за да ги најдеме доказите на вистината, за вистината. Само малкумина, дури и од оние кои тврдат дека веруваат, ја разбираат третата ангелска вест. А таа вест за наше таа е вест за наше време. Таа е сегашна вистина. What is important when we look to this quote? Оно што е важно кога ќе го погледнеме овој цитат, is that the prophet is calling the people to study the Bible. Е тоа дека Божјиот пророк Елен Вајт ги повикува луѓето да ја проучуваат Библијата for evidences of the truth. За да ги најдат доказите за вистината, на вистината. Do you remember the Bereans? А дали се сеќавате на Берианците? Or you need to read from the Bible. Или пак треба да прочитаме од Библијата? Do you remember them? На верниците од Вереја. What they were doing? Што правеа тие? After they heard Paul preaching. Откако го слушнале ли Павле како проповеда? They searched the scripture. They went home and searched the scripture to see. Ке отивале дома и ке ја проучувале Библијата за да видат
if what Paul have said to them is true. Дали е вистина она што им го проповедал Павле? How many of you? Колку мене од вас? Went home these days and searched the Bible to see if what I was told telling to you is true. Колку мене од вас го користеа времето да дома ја отворат Библијата и проучат дали она што јас ви го проповедам овие денови е вистина? How many of you are going at home after Borchenian is preaching and take the Bible to see if what they were telling you is true? Колку мене од вас отишле дома и после проповета во сабота, дали Јан и дали јас, сте провериле дали ние тоа што ви го кажуваме вистинето или не? They know that we are not liars. So. Too much. Премногу верба и доверба во човек. Не е добро. Too much faith in the preacher is not good. Yeah. My dear brothers and sisters, мои драги браки и сестри, you should study the Bible. Треба да ја проучувате Библијата. Much more than anything else. Многу повеќе од било што друго. Don't forget. Немој да заборавите, немојте да заборавите. Blessed is the man who put his trust in the Lord. Благословен е човекот кој што верува во Бога. And cursed проклнат е човекот is the man е човекот кој што who trust кој што верува in man на човек. What will you choose, the curse or the blessing? Што ќе изберете, дали благословот или клетвата? Проклетство. Благослов. It's complicated because you choose blagoslov, you must search the Bible. Комплицирано е, нели? Ако сакате благослов, тогаш треба да ја проучувате Библијата. I'm very serious with this. Премногу сум сериозен со ова што ви го говорам. When this church was founded, кога оваа црква беше оформена, the scripture was searched and studied. Беше проучувано Светото Писмо. We cannot go to heaven. Не можеме да отидеме на небо without searching the Bible. Без да ја проучуваме Библијата. Без истражување на Писмото. The second important thing in that in this quote that you have in front of you. Второто важно нешто што го гледаме во овој цитат што е пред вас is that Ellen White as a prophet is saying. Е дека Елен Вајт како пророк вели that there are but few, дека малкумина се тие, even of those who claim to believe the third angel message, малкумина се дури од оние кои што тврдат дека веруваат во третата ангелска вест, who understand what the third angel message is, кои што разбираат што е третата ангелска вест. What means few? Што значи малкумина? 80%? 80%? 90? 90? 10? Few means few. Малкумина, значи малкумина, малку. Now, look in red. It is present truth. Погледнете што пишува во црвено. Таа вест, веста на третиот ангел, е сегашна вистина. This message was addressed to the brethren assembled at the General Conference in 1888. Ова порака им беше, ова што Елен го напишува, било се однесува на браката кои што се собрале на Генералната конференција во 1888 година. Under the title A Call to a Deeper Study of the Word. Под наслов повик за подлабоко проучување на Словото. You need to study the Bible. Потребно е да ја проучувате Библијата.
Blessed are those hungered and thirst for righteousness. Блажени се жедните и гладните за правда. Blessed are. Блажени се, благословени. We don't read the Bible because we are not in hungry for the word. Не ја читаме доволно Библијата затоа што не сме гладни за Словото. We are full with something else. Сме се напълнили со нешто друго. So we must stop consuming other things. Затоа треба да престанеме да консумираме нешто друго. And eat from the word of God. И да се насладуваме од Божјето слово. Please look at this. Сега го читаме следниот цитат. Заради вашите погрешни идеи не можете правилно да разберете што е вистината и што ја сочинува третата ангелска вест. So, those who have some false ideas in the mind, значи оние кои што имаат некакви погрешни идеи во умот, cannot obtain a right understanding of the message of the present truth. Не можат правилно да ја разберат вистината, не можат правилно да ја разберат сегашната вистина. And what constitutes the third angel message? И што е тоа што ја сочинува третата ангелска вест? Now the question is, се поставува прашањето. What is the third angel message? Што е третата ангелска вест? Што представува третата ангелска? What constitutes it? Што ја сочинува? The fate of Jesus and the fate of Jesus. Let's read. Да прочитаме на последниот цитат. Next slide. Следниот слайд. Неколкумина не имаја напишено и беа любопитни да знаат дали веста за праведност преку вера е третата ангелска вест. И им бев одговорила да, на вистина тоа е третата ангелска вест. So what is the third angel message? Тогаш, што е третата ангелска вест? Is the message of justification by faith. Тоа е веста за праведност преку вера. Agree? Дали се сложуваме? Now, let's go back one slide. Да се вратиме на предходниот слайд. And read. И да прочитаме. Because of your false ideas, заради вашите погрешни идеи, you cannot obtain a right understanding of what is truth. Не можете правилно да разберете што е вистината. And what is righteousness by faith. И што е праведност преку вера. This is challenging enough to search in our life some false ideas to get rid of them. Дали ова е доволен предизвик да за нас да се испитуваме самите себе си да видиме дали имаме некои погрешни идеи во себе кои што треба да ги отфрлиме. Because if I have some false ideas, I cannot understand righteousness by faith. Затоа што ако имам, ако поседувам погрешни идеи, тогаш нема да можам да ја разберам да го разбереме оправдувањето со вера, праведноста преку вера. We go back another slide. Уште еден слайд наназад. We must search the scriptures for evidences of truth. Мораме да го истражуваме писмото за да ги најдеме доказите на вистината. There are but few even of those who claim to believe it. Само малкумина дури од оние кои тврдат дека веруваат. That understand the righteousness by faith, and yet this is the message for this time. Ја разбираат веста за праведност преку вера, а тоа е веста за наше време, тоа е сегашната вистина. So hard a subject. Колку тешка тема. What could be so hard in understand righteousness by faith? Што би било тоа толку тешко да се разбере праведноста преку вера? The gospel is simple. Евангелието е премногу едноставно. Why God is putting before us through Ellen White these quotes? Зошто Господ мора да ги изнесе пред нас овие цитати од Елен Вајт? Showing the subject of righteousness by faith as being something hard to be understood. За да ни покаже ли дека праведноста преку вера е нешто многу тешко да се разбере? What is righteousness by faith? Што е праведност преку вера?
We are not preaching it. Дали ја проповедаме или не? We are not studying it. Не ја проучуваме ли? What is that righteousness by faith on whom the destiny of the church depends? Што е праведноста преку вера на која што од која што зависи судбината на црквата? We read. Ќе читаме. Two. Читаме од сведоштво до проповедници. Или од материјалите од 1988. Во својата милост, Господ на својот народ му испратил мощна скапоцена порака преку старешините И.Г. Вагонер и Ей.Т. Джонс. Со таа порака, раскнатиот спасител требаше уште повеќе да се воздигне пред луѓето како жртва за гревовите на целиот свет. Пораката го објави оправданието со вера во гарантот. Ги повикуваше луѓето да ја прифатат Христовата праведност, која се изразува со послушност кон сите Божи заповеди. Мнозина го загубиле Исуса од вид. Ними не потребно да ги вперат своите очи кон неговата божествена личност, неговите заслуги, неговата непроменлива љубов кон човечкото семејство. Сета мок е ставена во неговите раци за да може да им подели на луѓето богати дарови, на безпомошното човечко существо да му го додели непроценливиот дар на својата праведност. Тоа е пораката која по Божја заповед мора да му се објави на светот. Тоа е пораката на третиот ангел, која треба да се објави со силен глас и да биде проследена со излевање на Светиот Дух во изобилна мерка. So God send this message. Значи Бог ја испрати оваа вест, a most precious message. Најдрагоцена вест, најскапоцена, through two people, two pastors, Wagner and Jones. Им ја испрати на двајца пастори, старешини. This message presented justification through faith in the charity. Оваа вест ја објавуваат оправдувањето со вера, објавуваат оправдувањето со вера во гарантот. It invited the people to receive the righteousness of Christ. Ги повикуваат луѓето да ја прифатат Христовата праведност, which is made manifest in the obedience of all the commandments of God. Која се изразува со послушност кон сите Божји заповеди. This is the message that God commanded to be given to the world. Тоа е пораката која што Бог заповедал да му се даде на светот, да му се проповеда на светот. It is the third angel message which is to be proclaimed with a loud voice. Тоа е пораката на третиот ангел која треба да се објави со силен глас. And attended with the outpouring of the latter rain. И да биде проследена со излевање на позниот дожд. Now comes a question. Сега се појавува едно прашање. How many of you have read the message sent by these two people? Колкумина од вас ја имаат прочитано веста која што им била дадена на овие двајца старешини? One hand, maybe two. Една рака или две? Три. Okay. You can say so. We never heard about this. Можете и вака да кажете, никогаш не сме ни слушнале за оваа вест. And I can be agree with you that is possible. И можам да се сложам дека е можно такво нешто, да. But now you have heard about it. Но сега слушнавте за таа вест. Which are your responsibilities now? Каква е сега вашата одговорност? In regard to the most precious message. Во врска со најскапоцената вест. Which are your responsibilities here and outside? Кои се вашите одговорности што се однесува до овде, до црквата и до надвор? Can you go at home in this night and sleep without problems? Можете ли мирно да заминете во своите домови и да си заспиете онака сладко без никакви проблеми? Without thinking to what is written here? Без да размислите за она што е напишано овде. Without thinking the taking the responsibility of doing something in regard to this, без да прифатите одговорност да направите нешто во врска со ова. This message is to be given to the world. Оваа вест треба да му се објави на светот. How?
Како? We don't know. Не знаеме. It is to be proclaimed between, so inside of the Seventh-day Adventist Church. How? Треба се објави во самата црква на адвентистите. Како? These words must challenge us to do something in regard to them. Ова што го прочитавме треба да не предизвика да направиме нешто во врска со оваа вест. Because this message will be attended by the latter rain. Бидејќи оваа вест ќе биде проследена со излевање на позниот дожд. Now, let's look to the next two quotes. Одиме на следните два цитата. Пораката што ми беше дадена од А.Т. Джонс и И.Г. Вагонер е Божја порака до Лаодикејската црква. Тешко на секој кој исповеда дека верува во вистината, а сепак не ги рефлектира на другите од Бога дадените зраци. Лаодикејската порака одекнуваше. Прифатете ја оваа порака во сите нејзини фази и пренесете им ја на сите луѓе секаде каде што провидението ќе ви отвори пат. Праведноста преку вера и Христовата правда се теми кои треба да му се презентираат на светот што пропаѓа. So the message given by Jones and Wagoner is the message for Laodicean Church. Чи пораката што ви беше дадена на Вагонер и Джонс е порака упатена до Лаодикејската црква. And in the same time this message must be given presented to the world. А во исто време оваа порака треба да му биде презентирана и да му биде однесена и на светот. Our responsibilities are. Еве кои се нашите одговорности. Our last slide. Следен слайд. The true witness and the third angel messages are one and the same. Пораката на верниот сведок до Лаодикеја и третата ангелска вест е иста порака. Both of them select the wheat from the tares. И двете пораки го одделуваат житото од какавот. Are preparing the faithful for the heavenly garner. Го подготвува верниот за небесната житница, за небото. Create a shaking in the church. Предизвикуваат и двете пораки решетање во црквата. The destiny of the church is depending on them. Судбината на црквата зависи од овие пораки. And both present to us the righteousness by faith message. И двете пораки ја представуваат пораката за праведност преку вера. What we will do with this message sent in 1888 at the General Conference at Minneapolis? Што ќе сториме во врска со оваа вест која што беше испратена 1888 на Генералната конференција во Минеаполис? There is a pastor in Romania. Има еден пастор во Руманија. He's old. Тој е стар, постар. He will have, I think, 2 or 3 years till retirement. Уште 2-3 години е пред пензионирање. And he heard something about this message. И имаше слушното нешто околу ова вест. And he began to search for it. И почнал да истражува. And in one sermon he said so. И еве што рекол во една од своите проповеди. I began to search books written by these two authors. Почнав да пребарувам, да барам книги кои што се напишани од овие двајца автори. By these two messengers. Од овие, да, од овие двајца вестници. And I found. И најдов. That is more easy to find cuneiforms in Egypt. To find what? In Egypt, ancient things. Значи, hieroglyphical things, cuneiforms. Најдов дека полесно е да најдам некои пергаменти, било што историски податоци во врска со нели, Египет, then to find their books. Отколку да ги пронајдам нивните дела и книги. And when I heard him, а кога го слушнав јас ова, I said impossible. Си реков ова е невозможно. It's easy to find these books. Лесно е да се најдат книги од овие двајца автори. What do you think? Што мислите, лесно ли или не? И
It is easy. It is easy. It's easy if you know English. I mean, it's easier. It's easy if you know English. Who does know English from here? Кој знае англиски од овде? Okay. So, there are people who knows who know English and people who do not know English. Чи имаме луѓе кои што го познаваат англискиот јазик, а има и други кои што не го познаваат. So, you must do something. Значи мора да се стори тука нешто. And there is one thing that must be done. И има едно нешто што треба да биде направено. If this is the message that must be given to the world, ако ова е веста што треба да биде дадена на светот, where do you think that a non-Adventist should find these books? Тоа што мислите каде би ги нашле овие книги, оние што не се адвентисти надвор? Каде би требало да ги најдат книгите? At the anti-trinitarian movement? Кај антитринитарците можеби? To Jeff Pippinger's movement? Кај движењето на Джеф Пипингер? To Davidians movement? Кај давидијанците? So, you must answer to this question, not for me. Чи мора да дадете одговор на ова прашање? Не, не, не за мене. But think, where the people from outside should find the message preached by them and recognized by Ellen White as being the message from God? Can you put it in yes, two yes. sentences? So, please think, размислете, where the people of outside of the Seventh-day Adventist Church, каде луѓето кои што се надвор од адвентистичка црква, should find the messages of Jones and Wagner, би пронашле веста на Джонс и Вагонер, about which Ellen White said that are messages from God. За која што Елен Вајт вели дека е порака дадена од Бога. Where should they found the message? Каде би можеле да ја најдат веста? Where they should find their books and their articles? Каде би можеле да ги најдат книгите од Джонс и Вагонер и нивните списи? And if you will find the correct answer to this question, и ако одговорите точно на ова прашање, I won't regret my coming here. Тогаш нема да се каам што сум дошел овде меѓу вас. On the contrary, I will be very glad. Туку напротив, ќе ми биде многу драго. We stop here. Ќе застанеме овде this evening. За оваа вечер. And at the next meeting, which I don't know when it will be, but maybe if you have the program, we will make the announce. А на следната средба, која што моментално не знам кога би се случила, но ако веќе сме одлучили, тоа ќе може да објавиме. We will study about the history of the latter rain, the loud cry in Advent movement. Ќе проучуваме за историјата на позниот дожд и на гласниот вик во адвентното движење. Till then, my prayer is that God would work in your hearts and your mind. До тогаш, моја молитва ќе биде да Господ работи на вашите умови и вашите срца. Will lead you on the path of righteousness. Ќе ве води на патот на праведноста. And on the path of responsibility. И на патот на одговорност. As watchmen and light bearers. Како стражари и светилници. May God bless you all of you. Нека Господ сите ве благослови. Амин.